А мојата колешка Маја е во другото студио, подготвена во минута и нешто да ви ги кажа новостите од Некна, или по нашки кажано, некнешни новости. Неделава во историјата. Ленин ја почнал Октомвриската револуција, Вајат ја имаше пресметката кај Океј Коралот, Бразил ја објавил војна на Германија, Сашо Ивановски Политико го објави видеото од инцидентот со Минчо и Макстил. Ќе се бара форензика и стручно вештачење за да го најдеме инцидентот во видеото. По 500 денари за сликање и снимање на младенци во црква и 1000 денари за фотосесија во дворот на храмот. Ова важи само за фотостудија. Нова економска мерка што ја воведе Повардарската епархија на чело со менаџерот Агатангел. После овој бизнис потек на Агатангел, следно чекам да го викнат на предавање за бизнис менаџмент, да го пренеси словото за верски пиар и црковна економија. Градоначалникот на Охрид Јован Стојановски денес имаше средба со шејкот Јасмин бин Хамад Ал Тани од Катар, кој е заинтересиран за инвестирање во туризмот во Охрид. После субрата нарете Јасмин. Уште не седнат салам градоначалников, почна на кичма да се фрла со инвестиции. Следно чекам да се јави Тор од Асгард со татко му Один и да најават инвестиции во Охридско со акцент на куратица и магарињата. Кога сме кај кинење зелени, еве уште една вест. Сите избрани советници од Дом ќе се залагале за создавање зелени општини за здрав живот. Нормално, декларативно и на хартија како и досега. Некнешни.